Во склоп на 39-тото издание на Штипско културно лето, Дом на млади ќе биде домаќин на концертот со најголемите хитови од 80-тите и 90-тите години во изведба на камерниот состав Битола. Концерт кој ќе ја разбуди носталгијата од минатото и кој никој нема да остави рамнодушен. Истиот ќе се одржи утре, 7 јули, во просториите во Дом на млади во Штип со почеток во 21 часот. Оваа година е 39-то издание на Штипско културно лето во организација на Општина Штип. Дом на млади е домаќин повторно на концерт во склоп на Штипско културно лето. Имам чест да најавам дека битолскиот камерниот оркестар на Битола ќе ни гостува во Дом на млади со најголемите хитови од 80-тите и 90-тите години, што значи дека не очекува добра програма. Камерниот состав Битола ќе гостува втор пат, а на сцената во Дом на млади за прв пат настапиле пред 10 години. Камерниот состав е составен од 30 луѓе кои ќе бидат озвучени со професионална концертна опрема. Камерниот оркестар на Битола гостува втор пат во Дом на млади. Истото се случи и пред десетина години, ми се чини. Тие се еден популарен состав, тоа се 30-тина луѓе на сцена. Ќе бидат озвучени со професионална концертна опрема и ги покануваме граѓаните на Општина Штип да присуствуваат на овој убав настан. Во оваа прилика, директорот ги поканува сите заинтересирани граѓани да присуствуваат на овој концерт, каде сите во еден клас ќе ги пеат омилените песни на големите децении во музичката историја. Од исконски балади до најенергични теми, овој концерт ќе понуди незаборавно уживање за сите.